Дали користи апликација за разубавување на слики? Значи вака. Ова не може да е кратко. Прво, јас морам да одговорам дека Даниел е најубавиот човек што сум го сретнала во мојот живот. Природно најубавиот. Меѓутоа, дека тој ми ги кажува кои се најдобрите апликации за јас да се подсредам и некогаш тој да ме подсреди. Да. Дали е љубоморна кога е заљубена? Малку. Ама кога во? Последно? Во последно време. При тоа не знам што ми е. Да. При тоа нема повод, нема причина, апсолутно никаква. Знаеш што е многу интересно, што она некогаш мислам дека е повеќе тоа од да си направи некоја интересна ситуација. Да, да, да. И јас многу често и викам, апсолутно ова нема врска со, добро бе, маче, па пушти ме да си кажам, дека не знаеш. Така да сваќаш дека уствари не е нешто што однатре доаѓа, па тоа го прави, не знам, некој циркус. Не, не е несигурност некоја моја. Сладка мала, сладка мала љубомора што валјда импонира. Па да, ама јас мислам дека ако ти значи човек, дека ќе бидеш така една мала нијанса љубоморен, не. Да, ама сакам да кажам, не си ти од несигурност љубоморна, туку си повеќе, ајде да кажам, сладко шармантно љубоморна. А дали тебе детално ти раскажува за сексуалниот живот? Леле, сега детално да ми раскажува за сексуалниот живот, не. Не мора детално. Не, нема, него ме изненади. Опа. Да. Лена ми е како сестра, тоа ми исто како со сестра ми да разговарам за сексуални детали, не. Меѓутоа, знаеме да продискутираме општо ситуации што, нели, обврзува некоја сексуална тема, зашто да не, мислам, се разговара за тоа. Отворено си разговараме на разни теми, па и таа.